На 120 страници Министерството за дигитална трансформација објави амбициозна стратегија за развој на ИКТ, Смарт МК 2030. Документот ќе треба да го обликува дигиталниот развој на државата и услугите кои таа ги нуди. Дигитален паричник и електронски идентитет за секој граѓанин, терминал за услуги на јавен простор, пристап до гигабитен интернет до секое домаќинство, драстично подобрување на дигиталните вештини на населението, за двојно зголемување на продуцирањето на IT кадри на македонските факултети. Ова се главните задачи кои државата си ги постави сама на себе, а ќе треба да ги спроведе за 5 години од сега. Терминалите за услуги пак ќе бидат поставени на јавни места, трговски центри, пошти, киосци. Со едноставно скенирање на личната карта, граѓаните преку овие терминали добиваат можност да искористат шест услуги. Станува збор за потврда за евидентирано невработено лице, М1, М2 образец, историјат на работни односи, потврда на право за гарантирана минимална помош, податоци од Централниот регистар на население и М4 образец за стаж. Со едноставно барање, терминалот дава опција да може да се испринта на лице место и практично документот да се добие за помалку од 2 минути.